Пописот е статистичка операција, не политичка операција. И ние како држава 20 години сме ускратени без да ги имаме основните елементарни податоци кои што ни се неопходни. На нас како влада, меѓутоа особено како Министерство за труд и социјална политика, при креирањето на нашите политики, при носењето на законски решенија, при носењето на одлуки кои треба да одговорат на потребите на граѓаните, основно е да ја знаете структурата на вашите граѓани. За нас е битен бројот на вработени, невработеноста во колкав процентот, вклученоста на жените на пазарот на трудот, колкав е процентот на еднородителски семејства, колку се корисници на гарантирана минимална помош, колку од нив се вешти за да можат активно да се вклучат на пазарот на трудот. Значи, сеопфатна статистичка процедура која што треба да ги одговори најважните прашања на оваа држава. Пописот почна, фактички од 1 март започна попишувањето на бездомните лица и ние заедно со директорот на Државниот завод за статистика го посетивме пунктот во Визбегово, каде што почна попишувањето на бездомните лица. Така да, јас верувам, почитувајќи ги протоколите за заштита од пандемијата со COVID-19, дека попишувањето не е ништо поризично отколку нашите секојдневни активности, кога одиме на работните места, кога одиме да купуваме храна, кога одиме на лекар и така натаму.